Вештините на струмичката жена пред разбојот, нејзината креативност и посветеност повторно ќе оживеат пред Струмичани. Стотината предмети кои од 7 септември ќе бидат изложени во Музеот на Струмица ќе ја доловат атмосферата од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, кога претежно девојките до раните утрински часови седеле и ги создавале своите ракотворби. Свилени, волнени или памучни ткаинините се употребувале до 70-тите години на минатиот век, кога веќе замира нивната употреба, но и изработка. Иако се служеле со архаични алати, сепак на крај готовиот производ изобилува со многу естетски вредности, како по колорит, орнаментика и по мотивите. Имаме предмети како за облековни елементи, како дел од народниот костим, тоа се појаси, торби, прегачи и крпи. И потоа имаме предмети за секојдневна употреба, како трапезници, чаршафи, пак крпите се среќаваат, и предмети за доопремување на домот и инвентарот, односно за естетски украсување, а покрај естетската улога имале и употребна вредност, тоа се килими, ирами, перници за украсување на креветот, потоа черги и други простирки за пот. Ткаинините се разликуваат на релација град-село. Во градот веќе се чувствува влијанието на деталите донесени од надвор. Селските мотиви пак изобилуваат со поедноставни форми. Во градската средина претежно се, на пример, посвилени крпи, украсени со везови, а исто и орнаментиката во килимите, под влијание на тие од импорт, се земаат мотиви што може да бидат зооморфни, растителни или пак се направени според копија некоја од купени килими од импорт, а додека во селата тие стилизации се понепрепознатливи до тој степен што не може да се препознае дали е растителен, дали е зооморфен орнаментот или пак се едноставно орнаментирани со поправи шарки. Изложбата е во чест на 60 годишнината од постоењето на Музеот на Струмица, кој ќе биде одбележан со повеќе активности во текот на целата година.